Заврши верификацијата на мострите за тутун и тие деновиве ќе бидат распределени на откупните пунктови низ Македонија. Годинава се очекува да има околу 22 милиони килограми тутун, за 6 милиони помалку од побарувањата на деветте откупни компании. Тутунарите очекуваат просечната цена да не биде пониска од ланската, односно 217 денари за килограм. Во спротивно, велат дека ќе продолжел трендот на опаѓање на тутунопроизводството и покрај зголемените субвенции на државата. Тутунот и понатака ќе опаѓа. Младиот свет, веќе младите генерации го не јачат тутунот, а старосната граница на ова сега моментално што го произведуваат веќе при крај, не може да работи. Ако сакаат и в година да произведиме и да произведуваме што повеќе, мора да ги поткренат цените. Гоце Јончевски, кој има засадено 24 декари и очекува околу 5 тони на тутун, вели дека сегашните цени биле ниски. Испод 240, 250 денари да не биде тутуно килограм, за да можеме да имаме волја за следната година да работиме. Од Институтот за тутун пак во Прилеп, каде се верифицираа мострите, истакнаа дека и покрај големата побарувачка, поради лошиот квалитет, не очекувале повисоки цени на тутунот, а на тој став се и од Сојузот на тутунарски здруженија на Македонија. Ако има поголема побарувачка, се разбира дека и цената може да биде повисока од, нема да биде повисока од претходната реколта, не ми се верува, меѓутоа повисока од реалната вредност што ја има тутунот. 217 беше ланската година, просечната цена, така да побарувачката ќе биде поголема, па ми се чини дека и може нема да достигнеме, ама ќе бидеме блиску. Годинава има повеќе отворени откупни пунктови и еден откупувач повеќе за разлика од лани. Што значи дека ќе бидат, условите ќе дадат можност за побрзо откупување на произведениот тутун. За сега ниту еден откупувач не потврдил кога точно ќе започне со откуп. Законскиот рок е од 15 ноември до 15 декември.